Првите философски идеи се појавиле во мугрите на цивилизацијата. Изворите на философијата се наоѓаат во човекот. Философијата кај човекот ја изразува неговата желба попродлабочено да проникне во реалноста, произлезена од неговите научни толкувања на појавите и настаните. Првично, човекот зборувал за светот митолошки, објаснувајќи ги нештата со надприродни сили кои имаат своји цели и намери независни од човекот. Митологијата била заменета со рационално објаснување, што представувало раѓање на философијата. Философијата во светот започнала во Индија 1500 години пред нашата ера, со религиозни текстови Веди и Упанишади, како заврши делови на Ведите. Персија, 9 век пред нашата ера, со представник Заратустра. Неговото учење било дека во светот се борат две сили, доброто и злото. Кина, со Конфуци, потоа Лао Це, чие учење е учењето за Тао, како основен кинески поим за смислата на живење. Античка Грција, со најсилно влијание на западната мисла и развитокот на науката и вкупните светски движења. Латинскиот поим антика укажува на старост и вредност. За европската антика својствена е појавата и развојот на науката и философијата. Од голема важност за историјата на човештвото е создавањето на философијата и науката. Со појавата на философијата на човекот се наметнуваат прашања како што е битието, структурата на космосот, редот на севкупното постоење, како да се води животот, односите во заедницата. Карактеристичните фази на античката философија биле следните: космолошка фаза, сконцентрирана врз прашањата за светот; антрополошка, епоха на филозофски системи, најголеми мислители Платон, Аристотел; хеленистички период, филозофијата и науките се расширени низ целиот тогаш познат свет. Приклучени се и учењата на римските филозофи. Појава на христијанството. Крај на античката философија. Познати филозофи кои действувале во космолошката епоха се Талес, Питагора, Хераклит, Емпедокле, Парменид, Зенон, Демокрит, Анаксагора и други. Во антрополошката епоха се истакнуваат софистите Протагора, Горгија, потоа големите Сократ, Платон, Аристотел. Во хеленистичката епоха се познати хедонистот Епикур, скептичарите Пирон, Карнеат, стоиците Зенон, Клеант, Хризип. Во римската философија се познати Кикерон, Тит Лукрециј Кар, стоичките етичари Сенека, Епиктет, Марко Аврелий. Првите философи биле Талес и неговите ученици, наречени Милетска школа, како и Питагора и неговите следбеници. Предмет на истражување на првите философи било барањето основа на се што постои, за суштината на природата. Философијата како научно сознание започнала во Милет, трговски и културен центар на југот на Мала Азија, денешна Турција, во 6 век пред нашата ера. Првото филозофско прашање било што е основа на се, каква е општата праоснова, кој е предметот на сето постоечко. Основното, изворното на се во природата, прв филозофски поим, бил наречен архе. Архе е без почеток и крај, самото не настанало и не исчезнува, тоа е вечно. Првиот философ на Западот бил Талес, живеел од 624 година до 547 пред нашата ера, еден е од 7 мудреци. Талес сметал дека архе, прапочеток на се, е водата. Водата за Талес представувала жива субстанција. Ја има во се, воздухот, облаците, живите организми. Поттикнува создавање и движење.
има душа, како и сите останати нешта, например каменот. Автор на првата философска книга бил Анаксимандер, живеел од 610 година до 546. Ученик е на Талес, автор на делото со наслов За природата. Анаксимандер, како прапочеток на се, го вовел поимот аперон. Нема определен квалитет, бескрајен е во квантитет и во времето, безграничен во просторот. Основа за настанување и пропаѓање на појавите биле спротивностите што ги содржи праосновата. Тие спротивности се топло и студено, суво и влажно. Со спојување на спротивностите настануваат 4 основни елементи. Од топлото и сувото настанува огнот, од топлото и влажното настанува воздухот, од студеното и влажното настанува вода, од студеното и сувото настанува земја. Третиот представник на Милетската школа бил Анаксимен, живеел од 588 година до 524. За него основа на животот е воздухот. Светот е обвиткан со воздух, а земјата е голем диск кој врз себе има многу воздух. Воздухот е безграничен и конкретен. Од него настанува се и во него се враќа. Тој е нашата душа. Представниците на Милетската школа ја отфрлаат теономијата и космогонијата. Обведуваат монистичко и материалистичко учење. Питагора, роден 580 година, живел до 500 година пред нашата ера, од островот Самос во близина на Милет. Се истакнувал како математичар и философ. Едно од најголемите математички правила кои го открил Питагора е Питагорината теорема. С на квадрат е еднакво а на квадрат плюс б на квадрат. Питагора се движел во аристократски кругови, го напишал и уставот на градот. Питагора основал античка филозофска школа, религиозно, морално и мистично братство, Питагоров сојуз. Во братството се живеело строго, аскетски, каде се усовршувале знаењата, верата и моралот, како најдлабоки вредности за човекот. Питагора велел за себе дека е философ, пријател на мудроста. Питагора и неговите истомисленици се занимавале со философија, математика, астрономија и музика. Основните орудија за знаењето за Питагора биле математиката и геометријата. Питагореците го барале архе во бројот, кој е вечен и немилив, не во сетилниот материјален свет, кој е милив и пропаѓа. Броевите за питагореците биле суштина на се, постојат во сите нешта, вечни се, неуништливи. Питагореците на броевите им придавале мистични својства. Најважни броеви биле 1, 2, 3 и 4. Кога ќе се соберат, даваат 10, кој како совршен број е духовна основа на светот. Односот на броевите и музиката го согледувале во односот меѓу должината на жицата и висината на тонот. Акордите на музиката ги поврзувале со хармоничната пропорција. Питагореците за космосот велат дека е хармонија, каде се огласува музика која може да ја слушнат само упатените во питагорецкото учење. Душата за питагореците се сели, метемпсихоза. Таа е бесмртна, затворена во телото во сетилниот свет. Смислата за живење за питагореците е да се прочисти душата и да се ослободи од телото. Хераклит, роден 544 година, живел до 480 година пред нашата ера, роден во Ефес. Бил меланхолик со прекар темниот. Ја презирал толпата заради простотија и ја критикувал хеленистичката традиција, особено демократијата. Неговата позната изрека била пантареј, се тече, се семенува.
напишал само една книга со наслов За природата. Сочувани се 130 фрагменти, пишувал збиено, афористички и со метафори. Центарот на неговите идеи било движењето. Општата суштина е менувањето кое се случува законито. Причината за менувањето се силите што меѓусебно се противставени и заемно се обусловуваат. Основа и символ на промените е огнот. Тој е архе, битие, вечно жив кој со мера се пали и гаси. Светското движење според Хераклит е кружно. Оган, воздух, вода, земја, со кое владее единство, хармонија на спротивставени сили. Сеопштата космичка законитост е логосот, ум, разум, закон. Се настанува според логосот, тој управува со се. Ставот на Хераклит во однос на спознавањето е следниот. Сетилата не се сигурен извор на знаење, со разумот се открива вистината. Фрагмент 17. Многумина не ги разбираат нештата со кои се среќаваат, ниту пак поучени ги сознаваат, току само си вообразуваат. Елејската школа е создадена во Јужна Италија, во градот Елеј. Наспроти ставот на Хераклит за непрестано движење на битието и промена, елејците сметале дека битието е неподвижно и неменливо. Прв мислител со ваква ориентација бил Ксенофон, живеел од 575 година до 470 година пред нашата ера, од Колофон во Мала Азија. Тој бил патувачки пејач на стари епови, пишувал во поетска форма. Тој упатувал критики кон луѓето во однос на боговите. Луѓето за боговите мислат според својот лик. На смртниците им се чини дека боговите се раѓаат, имаат облека, глас и става како нив. Кога воловите, коњите би имале раце, би цртале божества според својот лик. Според Ксенофон, еден е Бог, најголем меѓу боговите и луѓето. На смртниците не им е сличен. Вечно останува на едно место, Бог е едно и се. Ксенофон се сомнева дека некој може да ја знае вистинската природа на стварноста. Најважен представник на елејската школа бил Парменид. Живеел од 515 година до 450 година пред нашата ера од Елеја. Проблемот на битието Парменид го представил како проблем на мислењето. Битието е неподвижно, без зачеток и минливост. За Парменид има два вида на познание. Едното е сетилно, кое не води до заблуди, а второто е разумско, кое не покажува вистината. Најголема одбрана за ставовите на Парменид дал Зенон. Живеел од 490 година до 430 година пред нашата ера. Тој бил негов ученик. Противниците на својот учител ги побивал на индиректен начин, така наречен апории. Тој метод е наречен сведување на апсурд, редукцио ад абсурдум. Аристотел го сметал Зенон за основоположник на диалектиката, логиката, како вештина за докажување. Апории кои ги извел Зенон во однос на движењето се следните. Дихотомија. Ако телото се движи, мора да ја помине првата половина од патот, потоа половината од втората и така натаму. Ахил и желката. Ако и даде мала предност на желката, Ахил никогаш не би можел да ја стигне. Кога ќе стигне до неа, таа е малку измината и така натаму. Стрела во лед. Стрелата мора во секој поединечен миг да мирува во едно место во просторот. Сумата од мирувања не може да биде движење. Стадион. 3 групи тркачи, 2 трчаат во различни насоки, а едната стои. За оние кои стојат, двете групи се движат со иста брзина. За оние кои трчаат, брзината е двојна, иако е иста.
За атомите прв зборувал Евкип во 5 век пред нашата ера од Елеа, ученик на Зенон. Атомистичкото учење го развил Демокрит, кој живеел од 460 година до 370 година пред нашата ера од Абдера. Левкип и Демокрит не се согласувале со учењето на елејската школа за непостоење на небитието. Тие сметале дека има небитие, а тоа е празниот простор кој овозможува да има движење на битието. Атомизмот учи дека небитието е ништо, неопределено, додека битието е нешто определено. Зборот атом значи томос, неделиво. Постојат различни атоми во различни форми, големини, квалитети, положба. Настанувањето на светот започнува со движење на атомите кои се судираат и така настанува првичниот вител во кој атомите може да се поврзуваат на разни начини, со што постојат безброј светови. Постојат неколку вида на суштества. Суштества кои владеат, богови, суштества со кои се владее, но и тие владеат, луѓето, и суштества над кои се владее, животните. Човекот представува микрокосмос, свет во мало. Во него владее разумот. Над чувствата се владее, но и тие владеат, додека страста треба да се совладува. Душата исто така е материјална, создадена од атоми, но пофини, поподвижни, слични на огнот. Созданието започнува со восприемање на сликите од надвор. Од предметите се оделуваат малечки сликички, кои ни сетилата влекуваат во нас и создаваат одредена представа. Тоа сознание е темно, а само разумот дава вистинско сознание. Најголемото добро за Демокрит е ефтимија, духовна ведрина, животна радост. Главниот метод за постигнување на ефтимија е мерата, умереност во барањата. Новите теми на философирањето за софистите биле прашањата за човекот, за смислата, местоположбата на човекот, односите меѓу луѓето. Тој период е наречен антрополошки, антропос, човек. Во 5 век пред нашата ера, во времето на Перикле, Атина станала главен центар на грчката култура и цивилизација, каде се појавиле нов вид на мислители – софисти. Софистите биле први ангажирани и платени наставници по мудрост и беседништво. Софистите го подучувале секого без оглед на неговото потекло, доколку можел да плати за тоа. Центар на нивното учење бил човекот, неговиот живот, морал и право. Попознати меѓу софистите биле Протагора, Георгија, Антифон, Хипија и така натаму. Протагора, роден 480 година, живел до 410 година пред нашата ера од Абдера, ученик на Демокрит, пријател на Перикле, прв себе си се нарекло софист. Протагора за реалноста вели дека е во постојано менување, се е релативно. Сознанието зависи од нашите сетила, така наречен сознаен сензуализам. Најпознатата мисла на Протагора е човекот е мера на се. Протагора бил обвинет за безбожништво, а неговото дело за боговите прво е јавно запалено, а тој морал да ја напушти Атина. Георгија, роден 483 година, живел до 375 година пред нашата ера од Леонтин на Сицилија. Дошол како пратеник во Атина, подучувал реторика, а негово дело е за непостојаното или за природата. Георгија со своето учење градел скептицизам и нихилизам. Сомневањата на Георгија биле во идентичноста меѓу битието и мислењето. Нихилизмот на Георгија се согледува во трите тези во кои докажувал дека ништо не постои,
а ако постои, не може да се сознае, а ако се сознае, не може да се соопшти на другите. Целта и вредноста на философирањето според Георгија била не вистината, туку успех во беседништво, стремежот за моќ, желба за надмокност, да се владее со себе и другите. Со моралот се бранат слабите од силните надпросечните. Сократ, роден 469 година, живеел до 399 година пред нашата ера. Бил првиот значаен филозоф по потекло од Атина, град на умноста. Основната амбиција на Сократ била како да се дојде до вистинско знаење, како и како луѓето да научат што е добро. Надворешниот изглед на Сократ бил многу неугледен, со грд лик, одел бос, несоодветно облечен, скромен и издржлив, меѓутоа блескал со знаење, со достоинство и добрина. Сократ бил обвинет и осуден на смрт од неговите противници под обвинение дека ги негира боговите и ја расипува младината. Првото учење на Сократ за совеста била дека некој божествен глас, даимонион, го предупредува да не прави лоши дела. Сократ бил најмудар затоа што знаел дека ништо не знае. Неговото учење било етичко и антрополошко. За Сократ дознаваме од Ксенофонт и Платон. Најважното својство на човекот за Сократ бил разумот. Основно човечко богатство е знаењето. Основниот Сократов лозунг бил "Сознай се себе си". Основниот метод на Сократ за доаѓање до вистината бил диалогот. Сократовата маевтика била втората етапа со која соговорникот го водел до вистински сознанија за проблемот. Платон живеел од 427 година до 348 пред нашата ера. Роден е во Атина во аристократско семејство. Неговото име било Аристокле. Платон му е прекар поради широките рамења и бил ученик на Сократ. Најважните филозофски дела на Платон се Сократова одбрана, Критон, Ион, Држава, Федон, Федар. Методот кој го развил во своите дела бил философскиот диалог. Најзначајната работа за Платон била формирањето на првиот вистински универзитет, академија. На вратата на неговата академија стоел надпис "Нека не влегува никој кој не знае геометрија". Неговата академија работела 9 векови, до 529 година. Философската концепција која започнува со Платон е идеализмот. Вистинско сознание за Платон била вистинската реалност, а вистински се идеите, како поими, принципи на нештата, трајни, неделиви, идеални. Цел на животот за Платон е само доброто. Доброто е апсолутна вредност. Се смета дека најучен и најуниверзален мислител е Аристотел. Живеел од 384 до 321 година пред нашата ера. Ученик е на Платон, потекнува од Стагира, близу Солун. Значајна личност, која ја воспитувал и учел од самото детство е Александар, синот на царот Филип Македонски. Универзитетот кој го основал на Аристотел се нарекува Ликеј, денес образец на најсериозно научно-образовна институција. Ликеот се нарекува и перипатетичка школа, бидејќи често предавал одејки во паркот. Перипатон шета. Неговите најпознати дела се Органон, Метафизика, Аналитика, Политика, Никомахова етика, Поетика, Реторика и други природно-научни дела. Основата за философирањето на Аристотел е барањето на вистината. Постоењето за Аристотел представува единство од градбениот материјал, хиле, и силата на оформувањето, морфе. Телеологијата означува насоченост кон целта и нејзино достигнување. Телос – цел.
Најпознатата изрека на Аристотел е "Мил ми е Платон, учителот, но помила ми е вистината". Најпознатата етичка мисла на Аристотел е "Мерата е најдобра". Аристотел со поимот калокагатија во својата друга етичка книга Евдемова етика го истакнува единството на убавото и доброто. Научното сознание на секој факт може да се опфати со најопштите поими, категории. Хеленистичката епоха настапила од смртта на Александар Македонски и Аристотел, 322 година пред нашата ера, се до настапувањето на новиот век и врвот на римската култура. Аристотел од самото дејство го воспитувал и учел Александар, син на царот Филип Македонски. За хеленистичката епоха карактеристична е раздвиженоста на луѓето, нови сознанија, техники и технологии, општата поврзаност меѓу народите, ширењето на масовната култура. Во хеленистичката епоха се појавија повеќе филозофски школи, како скептицизам, епикурејство, стоици, кинеци. Скептицизмот се одликува со несигурност во сознанието или во вредностите кои се предлагаат. Идеите кои ги развиваше епикурејството беа етиката на уживање и психологијата. Најголемото блаженство за Епикур, основачот на епикурејството, е атараксија, непоматеност на духот, а се постигнува со ослободување од стравовите и влијанијата од надворешниот свет. Најважниот дел на стоичката философија е да се живее сообразно со разумот, со постојано себе усовршување. Пречка за достигнување блаженство се афектите, прекумерни страсти, стравови, кои со силна волја може да се остранат, а тоа се нарекува апатија, состојба на немање силни негативни страсти. Еклектици во философијата биле така да речените одбирачи, оние кои од разни филозофски погледи го земале она што им се допаѓа и го соединувале во една целост, која немала духовна доследност. Доминантна филозофска позиција кон крајот на антиката бил неоплатонизмот. Последниот оригинален антички филозоф бил Плотин, живеел од 204 до 270 година. Неоплатонизмот на Плотин представувал мистично и религиозно надоградување на учењата на Платон. Плотин го нарекува божеството едно, и тоа за него е основа и праизвор, цело пред деловите, чиста форма, се настанало и се враќа во него. Допир со божеството е возможен само во состојба на екстаза, како непосредно и лично доживување. Едното, божеството, не создава, тоа излева од себе, свети како што сонцето е шири светлината. Тоа е еманација. Од едното се еманираат хипостази, форми на суштествувањето. Прво се хипостазира ум, кој е причина и образец на светот. Умот, како дух со идеите, определува што и какви ќе бидат единечните предмети. Втората хипостаза е космичката душа, што е меѓу духот, умот и светот. Третата хипостаза е материјата. Кога еманацијата најмногу ќе се оддалечи од праизворот, представува нешто слично на небитие. Таа е зло. Падот надолу се одвива последниот редослед. Духовите, човекот со телото, другите суштества и предметите. Патот нагоре е обратен. Изразува различни форми и степени на сознание. Првиот степен на сознание е сетилното, вториот е разумското, третиот е интуицијата, непосредно сознание како идентификација со божеството. Крајното сознание представува абстракција од се што е единечно и сетилно, како и од сите можни определби.
Патот што ја води душата кон својот праизвор е љубовта, мистичната љубов, целосно предавање на Божеството.